Безобразно е човек кој што самиот себе и треба да биде лидер на опозиција, да ме обвинува за копија на Зоран Заев, кога јавноста добро знае дека Христијан Мицковски работи исклучиво по насоки од Будимпешта, неговиот вистински шеф се вика Никола Груевски, неговите очи, уши и уста во Република Северна Македонија се вика Христијан Мицковски. Имавме убава можност на лидерската средба Христијан Мицковски да разговара за суштински прашања кои што се важни за граѓаните и за државата. Знаете, станува збор за Законот за јавното обвинителство, затоа што навистина имаме намера бескомпромисно да се бориме против криминалот. Убава можност е сите пратеници во Собранието на Република Северна Македонија кои што гласаат согласно нивното сопствено убедување, да се издигнат над партиските интереси и да го изгласаме со консензус Законот за јавното обвинителство. Не помалку важно е и законот за изборниот законик, се извинувам, кој што знаеме дека наше изборно ветување е дека мораме изборниот модел да го промениме се со цел да имаме поуспешни и пофер и демократски избори. Ги знаете нашите заложби, јас колку што знам, во тимовите кои што разговараат околу легислативата, имаме напредок во однос на избирачкиот законик. Треба да се отвори прашањето за преференцијалните листи, треба да го отвориме прашањето секако и за изборниот модел во државата во однос на изборните единици, имајќи во предвид дека разговорите се водат заедно со ОДИХР, затоа што ние немаме никакви скриени намери и ги прифаќаме сите насоки кои што се согласно ОДИХР. Јас се надевам дека ВМРО-ДПМНЕ конечно, после долго време, ќе се издигне и ќе се огради од заштита на криминалот на Никола Груевски и конечно, еднаш за секогаш, ќе биде вистинска опозиција, каква што треба да биде, вистински коректив и нешто заедно ќе направиме во интерес на државата и на граѓаните. Кога зборуваме за отворен, секако дека стоиме на она што значи наша програмска определба за една изборна единица, знаете дека во собрание се одлучува за ова прашање со консензус. Јас сум убеден дека сите ќе го имаме во предвид и она што значи наше изборно ветување, но и она што значи интерес на граѓаните. Убеден сум, кога зборуваме за отворени листи, дека станува збор и за преференцијалните листи, имајќи во предвид дека ако имаме отворени листи на ниво со една изборна единица, може да замислиме како ќе биде со помалите општини, какви што се Радовиш, не знам, Пехчево, Берово, Делчево, ќе биде многу потешко да дојдат и да имаат свој претставник во Собранието на Република Северна Македонија. Но со преференцијалните листи јас сум убеден дека може да ја постигнеме целта и она што значи наше изборно ветување.